Што ќе имаш тогаш повеќе од она што си го имал? Ќе немаш љубов, што љубов вистинска ќе ти биде во дните. Зашто сета моја и пред оваа твоја само си била. Значи, ако од љубов кон мене, љубовта ја примаш, не те обвинувам за љубовта што тебе ти е шубе. Но те обвинувам што бескрено себе си се мамиш, не признавајќи дека во она што го одбиваш си љубен. Кражбата ти ја простува. Крадец у нежна свеќа. Иако со се ме соголи радо. Љубовта знае дека многу повеќе пече раната на љубовта, а не од омразата јадот. Се лошо изгледарно. Супакост.